почитувани медиуми и почитувани представници на седмата сила, најнапред сакам да упратам една благодарност за присуството на денешната пресконференција. Тема на разговор на денешниот прес е организација на трибют концертот во чест на нашиот на нашата музичка легенда Тоше Проески. Концертот ќе се одржи на 6 јуни во четврток овде во Домот на младите во Штип. Во текот на целиот ден во четврток ние како организатори ќе презентираме низа на активности, најнапред во текот на денот од 10 до 16 часот се организира крводарителска акција под мотото Биди хуман како Тоши. Ќе се собираат крвни единици во соработка со Центарот за трансфузиологија овде од Штип. Потоа во 19:30 започнува премиерата на филмот кој е снимен, документарниот филм кој е снимен за Тоше во српска продукција под наслов Једини. Сакам да напоменам дека на премиерата на филмот ќе присуствува и самата режисерка од Белград, Катерина Милованович, што е незиниот тим. Времетрајањето на премиерата на филмот е околу 1 час. По завршувањето на проекцијата на документарецот настапуваат дечињата од хорот на Весело Штурче со солистот Лора Ставановска. Тие ќе испеат неколку рефрени од Тоше. Тоа ќе биде како еден вовед во концертот и веднаш потоа стартува главниот настан под мотото Ноки на емоции. На концертот е предвидено да настапат повеќе од 15 музички звезди од нашата македонска естрада. За и околу концертниот настап на музичкиот дел ќе ви се обрати фронтменот на бендот на Физбенд, кој ќе го свири целокупниот концерт. Наистина, кога ми се јави Горан да ме покани на мислам ова овој трибют концерт за Тоше, значи најпрво ми влеговме многу наивно со бендот во ова дека да, Тоше супер, лесни песни ги знаеме, не е проблем, но сепак навистина Тоше музиката која што ја има е навистина доста захтевна и доста обемна во незината форма и навистина за да се изведе она што треба да звучи на овој трибют концерт, мислам одговорноста наша е премногу голема и навистина ќе гледаме 90 до 95% од студиските верзии на песните на Тоше да бидат изведени токму ова вечер, односно таа вечер да бидат изведени на овој трибют концерт. Со нас како бенд, ние Физбенд, ќе ги придружуваме сите наши колеги кои што ќе изведувачи, кои што ќе настапат таа вечер на концерт, меѓу кои се Зоран Илиев, мој драг колега, Весело Штурче кажавме веќе, Александар Тарабунов, ово Димитар Андоновски, Лара Ивановска, Бени Шакири, Мартинијан Кириловски, ако не се лажам, така беше презимето. Ние како бенд со нашиот вокал Ирена Крстевска Стевановска ќе изведем исто така две композиции. Дарко Андонов, Александра Јанева, Мите Стојлков, ово Марија Данева, Симона Поповска, Оламбе, и Јоце Панов, како и гости на вечерта ќе ни бидат Илија Кьосевски на неколку композиции кај што е потребно кавал за да ги доловиме аранжманите како што треба, и нашиот штипенец Коки Јанков, нели, од дуото Дуле и Коки ќе настапи исто така на некоја композиција со неговата виолина. Во принцип, навистина, ќе биде прекрасна вечер. Од моје име ги поканувам, името на бендот, ги поканувам да дојат сите од Штип, па и надвор од Штип веќе има најава дека и од Србија ќе дојат, така да, значи, Тоше и музиката на Тоше и делото на Тоше заслужува таа вечер да бидеме тука, да го испочитуваме неговото дело и на најмалите да пренесуваме што е вистинска вредност, што е вистинска музика и што е Тоше Проевски, никогаш да не се заборави, бидејќи тој, како што викаат сите, и ние тоа го викаме, има само датум на раѓање. Ви благодарам. На самиот почеток, благодарам до сите новинари што дојдовте да го испочитуваат овој преубав настан во организација на Горан Стаменков. Јас, а и сите македонци, како големи обожаватели, не само македонци, балканци, можам да кажам слободно, па и луѓе од целиот свет, како еден од, сигурно можам да кажам за себе, најголемите обожаватели на Тоше Проевски, имам чест да бидам дел од овој преубав концерт, кој што би сакал, и нека биде апел ова, јавен, државен, како и да е, да вакви концерти се одржуваат што почесто, зошто да не и два пати, три пати, и четири, и пет пати годишно, бидејќи Тоше пред се беше човек што
ни даде правец како треба да сите да живееме, да бидеме хумани, да помагаме на тие што им најпотребно кога ги треба. А колку беше голем музичар и колку беше добар пеач, тоа е буквално со светски звезди може да се равни. Имав чест да го видам Тоше Проевски два пати во мојот живот. Еднаш додека играв фудбал, тој дојде на местото каде што игравме фудбал да не поздрави сите и на неговиот последен концерт. Така да енергијата што ја носио тој во него, треба барем 5% да имаме сите од таа енергија што ја носише тој, би бил светот едноставно поубав. Јас ги поканувам сите обожаватели на музиката на Тоше Проевски да дојдат на 6 јуни. Концертот ќе биде преубав. Бендот на мојот драг колега Филип ќе ги отсвири песните најпрофесионално што може да биде. Ќе звучи концертот прекрасно и се надевам дека ќе собереме што повеќе луѓе да покажеме дека знаеме да го испочитуваме Тоше како што треба и како што кажав, ова нека не биде апел или нека биде почеток на концертите што би следувале во иднина и би правеле вакви концерти додека сме живи и здрави. Јас како организатор на концертот за крај на овој прес би сакал само да кажем уште една важна работа, тоа е дека хуманитарниот концерт, концертот ќе има една хуманитарна нота. Најпрво дел од собраните средства ќе се употребат за реконструкција на улицата Тодор Проевски во Крушево. Тоа е централната улица во градот која го носи неговото име. А освен тоа, поради една немила случка која деновиве се случи во нашиот град, на една наша сограѓанка Сибел Омерова, исто така сакам да кажам дека дел од средствата од продадените влезници ќе се уплатат на нејзината жиро сметка за лекување на самата личност, а и на самиот концерт и во текот на целиот ден на неколку пунктови овде во Домот на млади ќе бидат поставени кутии за донации во кои ќе се собираат средства исто така за помош на девојчето.